Се повеќе деца од предучилишна возраст во денешно време имаат артикулаторни проблеми, односно неправилен изговор на гласови, неправилно читање, проблеми со совладување математички операции, проблеми со пишувањето и слично. Ова се должи на преголемата употреба на мобилните уреди и недоволната комуникација со дечињата, вели логопед Елена Ташкова. Според неа, од 70 дечиња, например, во генерацијата, 30% имаат артикулаторни проблеми. Пред се би истакнала кај онија дечиња кои што постои успорен говорен развој. За жал, можеме да констатираме дека во денешнината се поголем е бројот на дечиња кои што имаат успорен говорен развој. Како логопед сум поборник на дигиталните содржини, на софтверски апликации за потикнување на говорот. Доколку се исклучи во анамнезата дека постои некоја органско или физиолошки причини за неправилниот изговор на гласовите. Една од основните причини во ова современо време е токму младите родители давањето на она што реков современата информатичка технологија. Од многу рана возраст сметаат дека доколку им му се даде на детето телефонот, му се даде таблетот, се остави детето подолго време да престојува пред телевизорот, дека на тој начин или ќе му се пуштат на YouTube и на сите оние медиуми, нели цртани, и се ја ова проблемот од заостанат успорен говорен развој. Родителот на почетокот се горди, мислејќи дека еве децата говорат англиски јазик, меѓутоа тоа е една од причините која би истакнала, значи, за тој успорен говорен развој. Децата интеракција со логопед може да остварат и во најрана возраст, односно од 3 години. Најмалата возраст со кој што може детето веќе да воспостави интеракција со терапевтот е од 3 годишна возраст. А раната интервенција секогаш треба да ставиме акцент, иако по некои поранешни стандарди се почнува со 5 годишна возраст, лично јас тоа не го практикувам, сум поборник на раната интервенција. И 2 годишниот период со ковид го зголеми процентот на дечиња со пелтечење. Многу родители бараат консултации, бидејќи едноставно стресот си го прави своето, додава Ташкова. Според неа, помалку користење на мобилните телефони и поголемо внимание од родителите би било вистински начин да се спречи и навремено да се интервенира кај дечињата кои имаат проблеми со говорот.